23 студенти од Технолошко-техничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев на летната сцена на Штипската библиотека ги прикажаа своите модни креации во рамките на проектот „Во светот на бајките“, кој е финансиски поддржан од Министерството за култура. Менторката, а воедно и асистент на Штипскиот технолошко-технички факултет, Сања Ристески, вели дека инспирацијата на студентите за креирање на своите модни креации ја најдоа во познатите светски бајки. Работиме на проект на тема „Во светот на бајките“. Како инспирација ги користевме сите светски познати бајки, приказните на браќата Грим, Дизниевите приказни, Алиса во земјата на чудата и така натаму. И од сите тие бајки си создадовме една наша бајка, наша приказна. Студентот Стефан Максимов забележува дека модната ревија е можност за публиката да види што тие научиле и да ја видат нивната креативност. Па во исклучително значење, особено затоа што работиме на малку поспецифични модели, модели кои што не се застапени до сега, ниту се до сега некако, да кажам, биле тренд. Максимов забележува дека неговата идна професија има иднина во градот на текстилот, но потребен е максимален ангажман за да се има успех како моден креатор или инженер во текстилната индустрија. Студентите кои ги покажаа своите креации на модната ревија, годинава без проблеми ја реализираа, бидејќи финансиската поддршка од Министерството за култура им даде можност без проблеми да ги бираат материјалите со кои ги правеа своите креации. Деканот на Технолошко-техничкиот факултет Винета Сребренковска забележува дека студентите пред се се добро обучени инженери на кои што им е развиена и креативноста, а кои како кадар може да одговори на текстилниот сектор. Можам да кажам дека имаме се повеќе интерес за ваков кадар од текстилните компании и во регионот и пошироко, така што програмите веќе ги реорганизираме да има поголем дел на практична настава застапена во нашите програми. Според анализите на Технолошко-техничкиот факултет, 80% од завршените студенти веднаш наоѓаат работа во домашните, но и странските компании. Во рамките на модната ревија „Во светот на бајките“, осврт на литературата за деца даде и универзитетскиот професор Весна Мојсова Чепишевска.